Стотина моторџии од Куманово, Скопје, Свети Николе и соседна Република Србија облечени во костими на Дедо Мраз, продефилираа низ кумановските улици на деветтата поред организирана моторџиска акција насловена Дедо Мраз на мотор. Настанот е во организација на мотоклуб Мечки, а како и секоја година и годинава ја исполни хуманата мисија на иницијатива на организаторите, носејќи новогодишна радост во дневниот центар за лица со попреченост Куманово. Со собствена донација на средства моторџиите подготвија новогодишни подароци за корисниците центарот и успеа да им изнудат насметки на лицата. Чи ова дефиле го правиме 9 години поред, значи сега традиционално е за мотоклуб Мечки, за градот Куманово. На целта ни е да подигнеме свеста за мотокултурата, дека сме фини моторчи и да донираме нешто, значи за децата во дневниот центар, за лица со посебни потреби, кои што се од 5 до 18 години. Целта ни е да ги нели развеселиме пред новогодишните празници, да им донираме пакетчиња и разни работи кои се потребни тука во центарот. Ние ги освободуваме средствата од наши пари, даваме, значи нашиот џеп, бараме донации некоја година понатаму, али како можеме, значи секој година барем да успееме, значи ќе кажам минимално да измамиме барем насмевка на децата од центарот. Од мотоклуб Мечки апелираа сите хуманисти да донираат во рамки на можностите за сите лица со попреченост каде и да се. Од центарот искажаа благодарност за радоста на лицата и во срцата кај дечињата корисници, која секоја година им ја носи овој настан. Ова не е прво друштвење на нашите лица корисници, ние секогаш имаме активности со нив и тоа ги споведуваме повеќе надвор од дневниот центар, него внатре, и тоа не прави за да можеме да се вклупуваме во сите обществени пори на животот и да тие се покажуваат дека и тие се користи на ова обштество и можат да бидат од голема корист во различни дејности. Тие ги имаат преостанати способности кај нив кои треба да се откријат, да се побудат и да се спроведат и да се реализираат. Дневниот центар за лица со попреченост Куманово постои 12 години. Во моментот има 28 лица корисници, од кои тројца се на адаптивен период.